Вчера беше завршено петото коло од групната фаза во Лигата на шампионите. Подигрувањето на осумте дуели од предпоследното коло, бројот на екипи со обезбедено учество во нокаут рундата е 9. На коло до крајот на групната фаза, осми на финалисти во Лигата на шампионите, се екипите на Реал Мадрид, ПСЖ, Атлетико Мадрид, Бенфика, Ювентус, Манчестер Сити, Барселона, Бајерн Минхен и Зенит, додека останатите 10 тимови немаат никакви шанси да поминат понатаму. Последното коло од групната фаза на програмата е на 8 и 9 декември.